Преспа е целосно занемарена од актуелната власт. Додека милиони евра се трошеа на стиропор во Скопје, луѓето во Преспа беа оставени сами да се снаоѓаат. Главниот проблем во целиот преспански крај е откупот на јаболката. Главниот проблем беше недостигот и на финансиска помош од државата, но и отсуството на ред и шанса за сите во бизнисот со јаболката. И покрај најавите, и покрај ветувањата, се уште низ Преспа се присутни огромни количини на јаболка кои што останаа непродадени. Оваа пролет Преспа ја зафати мраз и затоа количината на род на јаболка беше многу помала. Опозицијата предложи амандман во Собранието на Република Македонија, но власта заборави и не го реши овој проблем. Дури овогодишниот род, денеска дел од него скапува по нивите, скапува кај земјоделците. И оние кои што успеа да ги продадат јаболката, се уште чекаат од купувачите да ги платат. Третиот проблем се разбира се субвенциите кои доцнат, а честопати и не доаѓаат до рацете на вистинските земјоделци. Иако законскиот рок во 2015 година беше платите, практично субвенциите да бидат завршени и исплатени до 30 јуни оваа година, за жал, од многу земјоделци чувме дека тие пари се уште не се стигнати до нив. Груевски и ВМРО ДПМН имаат 10 години да ги решаваат овие проблеми. Тоа не го сторија. Тоа не можеа, не сакаа и немаат намера да го решат. Ние имаме план кој што значи сериозни инвестиции во земјоделието. Имаме план кој што значи 160 милиони евра субвенции на вистинските земјоделци. Пари кои што ќе доаѓаат тогаш кога на земјоделците им се најпотребни, кога почнуваат со вложувањата и кога мора да ја планираат својата работа за следната година. Дополнително, државата ќе се вмеша и ќе гарантира дека откупеното јаболко мора да биде платено. Државата исто така ќе гарантира ред во бизнисот со откупувачите и на тој начин ќе стави крај на злоупотребите на маката на земјоделците. Дополнително предвидуваме формирање на интервентен фонд во износ од 6 милиони евра, кој што ќе се искористи во случај на елементарни природни непогоди, но и во случај кога продажната цена е пониска дури од цената на производство на земјоделските производи. Во ресен имаме план да поттикнеме и да обезбедиме инвестиција за снабдување и за лоцирање, за капацитети за сместување на јаболката во износ од 40.000 тони. На тој начин ќе обезбедиме секој земјоделец да ги продаде своите јаболка тогаш кога цената е добра и да обезбеди тие да не скапуваат ни по нивите, ни по дворовите. Имаме план за живот во Македонија, имаме план за земјоделие кој што ќе им даде достоинствен живот на сите кои што со него се занимаваат.